11 американски банки, меѓу кои гиганти како JP Morgan и Citigroup, синоќа одлучија да инвестираат 30 милијарди долари во First Republic Bank, последната американска банка која најде на проблеми со ликвидноста. Американските регулатори го поздравија потегот на банките, кој доаѓа во момент додека и самите тие со ригорозни мерки се обидуваат да спречат ширење на паника и избивање на нова банкарска криза. 11-те банки дејствуваа брзо за да спречат масовно повлекување на депозитите од First Republic, со тоа и пропаѓање на банката. Во соопштение, регулаторите посочија дека овој потек ја отсликува довербата која банките ја имаат во системот. I think what we've learned over the past week is the importance of confidence when it comes to the banking sector, because a bank cannot run when all clients want to remove their deposits at the same time, however strong they are. Информацијата дека на уште една американска банка и се заканува колапс ги вознемири финансиските пазари, а во еден момент акциите на First Republic паднаа дури за 70% пред повторно да пораснат. Експертите забележуваат појава на тренд во движењето на вредноста на акциите, што пак според нив посочува дека пазарите се уште не се убедени дека ова нема да прерасне во поголема банкарска криза. So I think if we look at what happened in the past from SVB to Credit Suisse, usually we do see quite a massive market sell-off followed by another day of rebound. So I think at this stage it's hard to say that the market really think the situation or the crisis is basically they are out of the wood. Експертите предупредуваат дека една од причините за проблемите во банкарскиот сектор е инсистирањето на централните банки постојано да ги зголемуваат каматните стапки во обид да ја намалат инфлацијата. Според нив, таквата политика на централните банки ги обезвреднува обврзниците, во кои најголем дел од банките ги чуваат своите средства, поради што им се закануваат тешки загуби. Но и покрај тоа, вчера Европската централна банка одлучи за ново зголемување на каматната стапка за 0,5 процентни поени.